που ανέδειξε με την ψήφο του. Македонија добила уверување од грчката влада дека таа останува посветена на исполнување на договорот од Преспа, откако утрово лидерот на независни грци Панос Каменос соопшти дека тој и партијата се повлекуваат од владата на Алексис Ципрас. Имав веднаш потоа кратка кореспонденција со мојот колега Катругалос и добив уверување дека грчката влада останува силно посветена согласно националните интереси на Грција да ја заврши работата со преспанскиот договор. Димитров се надева дека Грција ќе го заврши својот дел од договорот и не даде коментар за тоа кои би биле идните чекори доколку владата на Ципрас падне и Грција оди на предвремени избори. Извори од македонската влада неофицијално пак брифираат дека Ципрас има обезбедено 151 глас изгласување на доверба на неговата влада и оти гласањето за договорот би се случило до крајот на јануари. Политичката драма која изминатава недела се одвиваше околу преспанскиот договор во Македонија, денеска со сета сила се префрли во Грција со повлекувањето на Каменос во обида е собори владата на Ципрас за да не се изгласа договорот од Преспа. Сириза има 145 пратеници од потребните 151 за доверба. Независни грци имаат 7 пратеници, но драмата да биде поголема, Каменос не може да смета на повлекување на сите свои пратеници, бидејќи некои веќе му откажале послушност. Ние ќе им кажеме не на тие што остануваат, ако дадеме глас за доверба на владата е исто како да даваме глас за договорот од Преспа. Секој што ќе направи размена на својата позиција во владата со гласање за доверба ќе биде исклучен од независни грци. Ципрас посредбата со Каменос изјави дека ја прифатил неговата оставка на позицијата министер и дека ќе прифати други оставки доколку има, бидејќи Каменос ги повикал со партиците да го направат тоа. Сепак Ципрас најави дека без проблем ќе оди на процедурата за гласање на доверба во парламентот. Зетиса. Решив и ги информирав председателот на собранието дека ќе одиме брзо со процедурата која ја налагаат нашиот устав и парламентарните правила за обновување на довербата за мојата влада, со цел да се продолжи со јасно мнозинство кон сите оние избори клучни за нашето општество и нашата земја. Со апсолутна јасност изјавувам дека соочувајќи се со очигледниот национален интерес, нема да се вратам, нема да се плашам да се соочам со ризиците и политичката цена. Доколку владата на Ципрас го преживе и гласањето за доверба, договорот од Преспа ќе стапи на сила со негова ратификација во двете земји. Шефот на македонската дипломатија за вакуумот кој се прави со најавата дека грчкиот парламент не може истовремено да ги ратификува договорот и протоколот за пристапување на Македонија во НАТО, како што е наведено во спогодбата, рече дека меѓу двете влади најдене начин тоа да биде усогласено. Да влезе во сила преспанскиот договор заедно со двете ратификации од страна на парламентот во Атина и на договорот и на пристапниот протокол за нашето членство во НАТО и има начин како тоа да се направи, разговаравме за тоа блиску последниве денови. Од она што неофицијално се дознава дека правниот вакуум ќе биде решен со фуснота, но и од тие уставните изменики ќе стапат на сила во Македонија по ратификацијата на договорот и протоколот за пристапување на Македонија во НАТО од страна на Грција. Ала што ќе го носи оти и земја автиа